Иван и вели што е подобра диета, low fat или low carb. Иван, ни двете. Затоа што за телото најдобрата диета е кога има све доволно. Се што е помалку на долг рок ќе направи проблем, особено па кога е low fat, затоа што без протеин и без масти телото не може да функционира и не може да живее. Тоа е градежен материјал во буквална смисла на зборот и мора да ги има. Без јаглехидрати може да преживува, затоа што па црниот дроб има механизми како тоа да не одржува во живот и да создава енергија преку кетоните, но повторно па и low carb, односно намалување на јаглехидратите, знае да биде проблем ако е многу долго, бидејќи тоа може да значи намален внес на растителни влакна, кој што па ќе се афектира врз дигестивно здравје, а подоцна и врз целокупното здравје и добра состојба. Така да најдобро е да има две. Но доколку ме прашуваш за на кратки стази што е подобро да истрчаш, дефинитивно е low carb. Бидејќи, односно помала количина на јаглехидрати, бидејќи немањето на масти има многу реперкусии во телото. Тоа значи, ако намалуваш на масти, значи дека правиш рестрикции со калории, бидејќи мастите имаат дупло повеќе калории за разлика од протеини и јаглехидрати како макронутриенти. Дополнително, постојат научни студии кои што зборуваат за тоа дека констатирале, тоест не зборуваат, значи направени се тие клинички студии со луѓе и немањето на масти, намалувањето на масти во исхраната значи инсулинска резистенција, покачен холестерол, намалена продукција на естроген и на тестостерон, бидејќи секс хормоните за да се создаваат мора да има масти и холестерол. Така да опасна игра е да одиш да играш со тоа, иако своевремено беше тренд и се уште продукти се наоѓаат и во маркетите и во продавниците кои што потенцираат low fat. Но ја не би ги избирал. Конкретно се зборува за млечните продукти, бидејќи зборуваат и други научни студии за тоа дека намалувањето на мастите во млечните продукти значи дополнително процесирање, се поврзува со еден хормон IGF-1 кој што се поврзува со појавата на акни и проблеми со кожа. Така да, стратегијата и денешната конфузија и хистерија во барањето на диета и константното нешто кратење нема да те донесе никаде на долг рок, бидејќи храната мора да разбереш дека не е непријател. Храната е напротив единственото нешто кое што е потребно заедно со кислород и вода за да се одржуваме во живот. Така да на ништо не крати, но ако бираш за кратки стази, нека бидат тоа јаглехидратите и повторно, не сите јаглехидрати. Ти треба и зеленчук, ти треба овоше, треба добри јаглехидрати, крати на оние јаглехидрати процесирани.